Хуманоста се гледа на дело, без при тоа барање за награда. Кандидатот за градоначалник од Македонската конзервативна партија Симон Поликарп на денешниот прес со презентирање на нивната хуманост на дело, здравјето пред сѐ и помошта кога е најпотребна. Семејство со деца со посебни потреби, конкретно аутизам, биле во Министерство за образование во Скопје, биле во Обединетите нации, биле во Црвен крст, каде не биле, според тоа што тие ми кажале. Зашто нивните деца треба посебна училница каде би училе. Нашата фондација го превземе тоа како одговорност. Изградивме две училници во Штип, во Ванчо Прке, кој е видливо на секој кој може да провери тоа сѐ што зборувам јас тука. Со зафати за реконструкција и реновирање на училиштата, изградба на игралишта, помош на луѓе кои навистина имаат потреба е ветување на Македонската конзервативна партија Интегра. Јас сакам да бидам уста на тие што не можат да зборуваат, снага на тие кои се немоќни, човек кој постојано ќе им подава раце на слабите, истакна денеска Поликарп. Впрочем, денеска сите зборуваат, а никој не слуша. Сакам да бидам уши кои ќе слуша. Плачот, копнежот, болеста. Што иде на тој, на таа, на тие кои што во таква категорија на кои што спомнував пред малку? При завршување, повеќето ме знаат како човек од својот збор. За градоначалник треба да биде карактерен човек кој ќе биде, кој ќе ветува и ќе го направи тоа што вети. Јас ветувам да ветувам тоа што ветувам, дека ќе го исполнам. А најглавното е, динар нема да фали од буџетот на општината Штип. Ви благодарам. Сите ме знаат како Џими, човек од збор и со добар карактер. Заврши на денешната пресконференција кандидатот за градоначалник од редовите на Интегра Симон Поликарп.